На 99 година, на прекројување на Балканот, разбирате. Почна на Косово, продолжи во Јужна Србија, заврши во Македонија. Тоа е еден концепт американски. Учака ги спрема тајните служби на Велика Британија и на Америка. Уште од 28-97 јас бев во Албанија, во Кукс горе, кај што разбирате, кај што беа камповите, кај што се спрема учака војниците во Албанија. Не на Косово, разбирате. Значи тоа беше албанско масло. Имавте ли некакви сознанија дека ќе почне војна, дека се спрема нешто такво? Видите, мислам се зборуваше, сите знаева дека има нешто. Само нашата полиција не знаеш. Види, кај нас на крај војната да го заклучи, да почнеме од крајот. Ние загубивме на срамен начин. На маса или на терен? На терен. На терен. Знаете кој е одговорен за тоа? Полицајците вас сме добиле. А што сме добиле? Дига, нели зашто имаше, што значи Охридскиот рамковен договор? Е капитулација на Македонија. Тоа е најголемата капитулација на Македонија започна со Охридскиот рамковен договор. Имаше бели знамења, имаше. Кај имаше бели знамења? Од нивната страна имаше. Немаше никаде. Во Рачиново. Одговорноста, што се случи во одговор во Рачиново? Беа евакуирани терористите според Робертсон, генерален секретар на НАТО. Знаеме ги влече заедно со 25 американски инструктори. Знаете ли дека имаш таму американски инструктори? Да. Тоа е познато. А американските инструктори што беа таму? На кафе? Ама мислам, сигурно не на кафе. Сигурно на кафе, разбирате. И знаете кој е одговорен за тој пораз срамен наш? Имавме ние 10.000, како се вика, армија и 10.000 полицајци, разбирате, и изгубиат колку 2.000 или некаде биат 3.000 терористи? Според вас председателот Борис Трековски. Апсолутно. Командантот сакаше со молитви да ја реши ситуацијата, разбирате. Иначе беше патриот, посветен на Македонија, чесен човек, американците. Се познававте? Како не? Соработувавме одлично. Разбирате, бевме да нечем да на некој начин пријатели, само велам, човекот го искористи американците, го исцедија и на крај знаеме како заврши. Тоа не е случајно. Така да, неговите, како командант на вооружените сили на Македонија, он дозволи да изгубиме војна, тоа беше војна од 2-3.000 биде како се вика, терористи. Но знаете како, да ве запрашам, според вас војната беше за територија или за човекови права? Лимани е сега, и тука го имам да не го барам, Лимани е сега министер за што е? Не е локална самоуправа. Не знам, Лимани, роднина Собрадичка. Така. Он е Собрадичка министер сега во владата. Тој е роднина на Али Ахмети, разбирате? Роднина, и то близок роднина на Али Ахмети е. Тој има изјавено, ќе ви го најдам тоа, дека војната беше за територии, меѓутоа после тоа беше не така трансформирана во нешто сосема друго. Он има изјавено, а тоа мислам е јасно, секој што го следи тоа. Што мислите вие? Беше и првите 5 соопштенија на она, разбирате, се апсолутно за територии, за ослободување на албанските територии, и после тоа сменија песмата, затоа што видува дека тоа не поминува. И да знаете човекови права. И да човекови права. А знаете дека всушност значи 5 соопштенија беа тако, никаде не може да ги најдете 5 соопштенија, ги крие нашата власт, разбирате? Значи, тие тргна и целта беше тоа, НАТО. За сето тоа стоеше НАТО. Нивниот концепт, тие мислеа дека Македонија, затоа беа првите 5 соопштенија за ослободување на албанските територии во Македонија, првите 5 соопштенија, американците, НАТО, организаторите на таа војна, на сите тие 3 дела од Албанија, односно Косово, Јужна Србија, Македонија, сметаат дека Македонија ќе колабрира за месец-два. Сметаат дека такви какви што сме искарани меѓу себе, дека Македонија ќе колабрира да 3 месеци и ќе почне федерализацијата уште тогаш. Не успеава. И тие ја сменија својата политика, после 2-3 месеци, колку беше отприлike, некаде во март почна, нели така, мај, април,
март, април, мај, некаде или во јуни, ја смени ја и ја претвори ја во човекови права. А како се вика Тачи Нашиов, тогаш кажа, вика, абе нема војна што се води за човекови права. Ако се согласиме, дека војната беше за територија, нормално дека Апсолутно, јас нема така дилеми. мислам, тогаш а знаеме дека територија не успеа доцепат од нашата република Македонија, значи дека не победи. Како не победи? Па како? Каква е ситуацијата територијата сега? не е цела, кој- а Косово знаеме дека си се одвои. Не се одвои Македонија си Косово. остана цел. Не се одвои Косово. Сте го слушале Украда што вика делот Джефри српската. Сак што вика? На американците им требаше база во Јужна Европа, рече. Бонстон. Молам? База им требаше, војна база, нема во тој дел. И тие сметаа дека тоа е најдобро да биде на Косово и затоа направи го бомбардира колку 70 дена, 80 дена го бомбардира Белград, вика, за да може да направат своја база на Косово. И тоа го направи, разбирате. А Македонија си остана цел. Македонија остана цела. Значи, Кој нашите вика? сили А кој успеале вика? да ја одбранат. А кој вика да остане Македонија цела? Имаме ние македонците било каква контрола во Тетово? Никаква. Имаме некаква контрола во Да, имаме држава сега, Ама не, држава дека- имаме, видите. Ќе пратиме специјалци, ќе го решат тоа не. Кој ви вика? Кој ќе прати специјалци? Па некоја влада што има малце повеќе влада, храброст, Нема никаква влада нема, зашто во МВР се веќе пола-пола, разбирате. Така да тие нема да додат на тако. Македонија е формално во голем дел веќе федерација, јазична, разбирате. Апсолутно поделена па ова веќе не го зборат ни албанските политичари. Ама како да го зборате, не се будали да го кажат тоа? Тие тие одат чекор по чекор, разбирате. И успеваат. А македончињата се продаваат за да ја задржат или да добијат власта. Така е 35 години, разбирате. И тоа продолжува. И продолжува и ден денеска, може и малце на поскромен начин, истото продолжува. Дали на пример забележувате амбасадоре на пример дека во поново време еве сега албанската кауза, албанскиот народ малку се стиши во однос на Македонија, дека сака да земат делови, дека се нешто не им чини, дека сега во поново време гледаме дека не е истата плоча. Нема никакви промени. Истото е само со различни тонови. Еве дури и разбирате. Дуи се стиши, Кој ви вели? што најавува нешто големо, Кој- ништо не се случи. Кој ви вели? Па го читав писмото на Али Ахмети до Кодзијас. Драги пријатели, успеавме, што успеавме да ја разбиеме Македонија. Не вели дека го решиме проблемот еден друг трет. А писмо може да си праќа, тоа не е проблем, него он тоа е може да политика. действува сега. Ама тоа е политика, разбирате. И тие действуваат. Тие действуваат за разлика од нас македончијата кои сме доста тапи да политички, разбирате, и кои сме спремни да продадеме се за некој ситен политички партиски успех, разбирате. Тие имаат стратегија долгорочна која е на еден апсолутен начин ја реализираат. И постојано и денеска истото тоа. Ево видам, вчера Таравари изјавува зашто не се спроведуваше договорот од Нивици. Зашто се користи името Македонија? Па тој човек, политички треба утре да го исклучиш, разбирате. Ќе го искарат, мислам дека нема да. Кој ќе го исклучи? Никој нема да го искара, разбирате. Никој нема да го искара, тоа останува. Разбирате, мислите дека премиерот сегашен дека нема сила во однос на Таравари да го воспита? Видите, за разлика од нас, кои сме длабоко поделни, никогаш не сме биле поподелни како македонци во држава, тие имаат апсолутно единство кога е националното прашање на маса. Апсолутно. Никој не сме да размислува по инаку, не да делува. А нашиве, еве што се случуваше, секој ден што се случува, разбирате. Сега имаме што се случуваше во Европскиот парламент. Ево сега овие предлагаат резолуција што е еден начин да ги разобличиш бугарите дека сме нели така македонскиот народ така натака, овие се против. Значи, едни против други работиме ние, дока ние... Да запрашам клучно, вака според ова. Ајде. Кога беше на власт СДСМ, кога беше премиер Зоран Заев, тогаш многу ми навеля дека на власт се Дуи, а СДСМ им помага. Измеќари веле и така натака. Тоа е факт. Сега се на власт ВМРО. Дали го гледате истото само на пример, Влен дека се на власт, а дека ВМРО им помага или има некаква разлика? Ние имаме една реалност. Албанските лидери се тие кои што се и кои во голема мерка ние самите ги создадовме. Зашто им дававме простор и тие растеа. И сега веќе се тие тука. Значи нашиот маневарски простор е сега ограничен. Нивниот е максимално проширен и тие тоа го употребуваат свесно, плански, на долгорочна основа. Знаете, дека држава не се гради преку ноќ, разбирате. И да се разбереме, Македонија по многу што е веќе
федерација и јазична федерација, а клучот е че имаш два јазика кои се веќе прифатени од наша страна, што е катастрофална историска грешка. Со два јазика има само федерација. Нема ни една унитарна држава со два јазика. Ако е унитарна, чему ти се два јазика, разбирате? Тоа е првото. Второто е да нивната долгорочна стратегија, која е диктирана пред се од Тирана, следена максимално од Косово, иако меѓу нив се, нели, Боже, има некакви разлики. Еди Рама пред колку време предлагаше заеднички председател за Косово и за Албанија, разбирате? Тоа ти е една држава. И тоа е една држава, границата меѓу е отворена и таа е отворена, таа си функционира, тока, мислам, таа е формална, сваѓате. Сега да ви кажам, значи имате комплетен консензус што сакаат, како сакаат и како прават. Ние немаме консензус дали ќе пуштиме вода во Скопје или ќе изчистиме ѓубрето во Скопје. Така, нема но консензус. дали не мислите на пример дека албанците ја смета и Македонија како трета албанска држава на Балканот? Но И е да но се дали не разбереме. мислите дека, ама добро, сепак имаме граници, не може да се шетаат туку така. Дали не мислите дека сепак они не успеа во тој нивни план да зема дел од нашата територија? Тие го земаат делот, меѓутоа видите има една друга работа која е многу клучна. Промени на границите во регионот веќе Сега нема сме да во има. НАТО. Чекайте. Промени на границите во регионот нема да има. Знаете зашто? Тоа не е возможно без војна. Има ли војна еве Русија во регионот? Ако нешто Америка не сака, тоа е Русија се врати. Затоа и Македонија треба да биде, тоа е позитивната страна на тој аспект, македонските граници нема да се менуваат. И затоа е таа стратегија, Македонија од една страна е албанизирана, ведам, деловите кај што е Веројатно, кај сами во тето прави што сака. Тетово, Дебар, па и Охрид. Хичево, Охрид уште малце. Ама има. Има, сака да Но, кажам, Чаир, да. прават што сакаат. Што сакаат, во Чаир правеа, нели така, споменици албански, така на така, во Лупчане што направија, музеј направија, кај што голема Албанија стои, така. Не знам што се случи со сето тоа. Тамо си е што се случи, никој нема причисти да го Говореше Максим дека правил напори дека знамињата кои ќе одите за Охрид во зајас на Ахмети и така на така, нема македонски знамиња. А имаш закон кој вели дека покрај албанското знаме, што беше грешка што им дозволивме да го користат, државно знаме на Албанија, мора да има македонско знаме кое е за 1/4 поголемо. Има такво нешто? Нема никаде. На колку општини албански има веб страница на македонски? Во добар дел нема. Значи тоа е Албанија. Знаете, границата со Албанија е све порозна, све полесно сега справи еден стоп како се каже, едно запирање. Така што е позитивно. Нека има. Велам, тоа, значи тие албански територии се веќе обележени. Сега тие полека ќе одат на нови чекори, кои ќе најдат. Сега Мицкоски очигледно тоа не може нема да им го дозволи. Тие се борат како лавови за македонските интереси, меѓутоа нема стратегија. Тие одат, скокаат, али дока нема стратегија ќе се вртиш во круг, разбирате. И ние, ако продолжиме без стратегија, затоа треба и странски експерти да се земат. Македонските клучни проблеми денеска се до дипломатски карактер. И ако нив не ги речеме... Немаме ние дипломати да го... Немаме, мислам, се разбереме. Тоа се проблеми од светски карактер кои во светот тешко ќе најдеш овој експерти. Бидејќи, ова што ни оспоруваат нас, дека сме македонци. Што ни оспоруваат дека имаме македонски јазик? Што ни оспоруваат дека имаме сопствена историја? Тоа што некои будалетинки подпиша такви договори. Како да го решиме тоа? Дали треба на пример да се има комисија со Грција има, со Бугарија има. Дали не треба да се стане од маса и да не постои веќе таа комисија или како бисте тоа решили? Видите, тоа е веќе комплексно од прашање, не е едно. Има апсолутно и ја мислам дека тоа е неизбежен потек нас, што побрзо го направиме, то подобро. Да се стане и да се... Не, има излез. Знаете, ако се договорите со некого за нешто, или ќе го исполните, или ќе се повлечете, или ќе го откажете. Трето нема. Ние прифативме апсолутно катастрофални услови со францускиот предлог со Бугарија, вториот протокол потпишан од Бујар Османи, кои не смееме да ги, не можеме, не смееме да ги исполниме. Тие влегнави преговарачката рамка. Наш излез моментално е да се откаже вториот протокол, со тоа паѓа автоматски во вода обврската да се промени, да се менува уставот. Ние никогаш, по никоја цена не смееме да ги ставиме бугарите во устав, по никоја цена. Тоа сака да преш. Тоа никоја цена. Паѓа, значи, тој
ултиматум. Вела дека кога ги ставиме во устав ќе се раздвоиме дека сме друг народ од нив. Ама чекај, а тоа е будалштина првокласна. Така велат. Тоа фрчко е едно да нечам што. Па така вели он, да. Он вели и неговите тие тамо, тоа не знам чија логика е тоа. Видите, ако ќе се раздвоиме дека сме различни народи, ако бугарите внесат македонци во нивниот устав. Така. Или стават македонец во нивната комисија, етничка комисија, или како се ка не е комитет за етнички односи, така натака. Ние не ги раме бугарите. Значи, ние кои ставиме бугарите во уставот, ние ќе викаме дека се тоа бугарите и дека се македонски бугари. И тие знаете што кажат? Сега вика 216.000 пасоши дали. Сите потпишале дека се бугари против. Никој од нив не е бугар против. Амбасадоре, вие бевте Само да завршиме темата. Значи, никој од нив не е бугар. Како македонски бугари. Сите биле економски причини да одат да работат. Јас имам комшија кој е поголем македонец од нас двајца заедно, кој има бугарски пасош, работеше во Чешка, сега веќе е пензионер, пасошот брат не знае кај му е. Разбирате? Не знам, кај му е, што он потпишал таму дека деда му бил добро, бугар. ама чекајте сега, бугарите ќе речат утре 216.000 Така. плюс 20 членови на семејството, не биде, нека не биде, тоа се 600.000 бугари. Зашто ако сум јас во патер фамилија, ако сум таткото на фамилијата бугарин, децата мои не може да бидат турци. Епа така е. Значи, по 3, да не одиме по 4, сопругата може да биде и американка. По 3 тоа е 650.000. Македонци нема. 500.000. Овие вика дека се 800.000, како се кажат албанците, овие 600.000, другите 100.000, македонци И замислете да се сите тие 600.000 поголеми патриоти од мене и од вас заедно, па кај ќе ни биде па крајот? Чекајте сега, значи тие 600.000 бугари, од Бугарија утре официјално, ќе бара за нив и школување, и учебници, и учество во власта, и во што сакате? 5 пати, 3 пати повеќе од колку што се охридци од рамковен договор. И Македонија веќе ја нема. И тоа е концепцијата, знаете, крајната концепција, да се вратиме на почетната изјава, кој ни ја води кога спредува сценарио, Вашингтон. Имате од една страна албанци кои се консолидира и овие територии се апсолутно албански, македонците таму не може да завири, ќе бегаат се повеќе македонците од таму, и од друга страна бугаризација. Македонското прашање затворено. Нема веќе македонци, разбирате. Тоа е таа крајна цел. А што почнавме претходно, сега се префрливме, што беше претходната тема? Спомнавте, да, јас сакав да ве запрашам заради тоа што спомнавте македонски бугари. Вие бевте на едно интервју, значи имавте соговорник македонски, така наречен македонски бугар, каде што го запрашавте што е македонец или бугар. Малку беше збујнет за волјата на вистината, не ни знаеше самиот да каже, да одговори што е многу трагично, стварно. Значи јас уште прадено се. Знаеше тој, разбирате. Тој е бугарин кој се представува како да е поголем македонците од нас. Јас му гледав претходно некоја емисија, разбирате. Јас сум поголем македонците од вас, разбирате. А тој е бугарин. И никој не го праша не знае бугарски да збори. Значи тоа е каша таму се. Видите, во нашиот попис пред 2 години се запишаа како бугари 3504 лица. Од нив 750 или 800 им е бугарскиот мајчин јазик. Разбирате. Тоа се мажени, женети бугари и бугарки во Македонија. Никој друг, разбирате. Значи, тие другите 3000 колку се или 2500 не мислите дека се бугари по професија? Тие другите 2500 се бугари по професија и сега све повеќе ќе има такви, разбирате. Видов дека ги примаше човекот што беше со вас. Како тој со мене, да, точно така, разбирате. Јас се избегавам, тоа беше редок случај, не знам зашто прифатив таков разговор, али сакав да ве запрашам. Не, јас таков разговор не прифаќам. Не беше ваше ниво да бидеме искрени. По принцип јас не прифаќам. Внуци, синови глупости. Не, велам, добро, таа се што не беше нека ваше ниво. Не, велам човекот, али во секој случај никој претходно, он често учествува на тие такво. Никој не го праша, а што сте вие? Не знае. А не знаеше он. И он на крај кажа, јас сум бугарин. Он кажа, така да кога кажа дека е бугарин, викам, не, ама значи чим си бугарин, значи една друга работа, значи он не се представуваше како македонец. Али нели најважна Бугарија, на бугарската кауза. И кога му реков, добро, ти не можеш да бидеш и двете. Што си во суштина, значи јас сум бугарин. Ја прашам така кажи. И он де факто се офираше дека работи за туѓе кауза, разбирате. Пак ни спомна дека имao телефонски разговор пред пола сат со
кој беше Не е важно, бугарски премиер, така беше нешто. Така е. И секоја чест. Така да, велам, таа политика, зборувавме дека војна нема да има, дека границите се гарантирани, и тоа е позитивната страна на све, ali нема да има ниту мир, бидејќи Балканот по постјугословенскиот период се уште не е среден. Тука станува отворено прашањето на Босна во добар дел, ова што, како се вика, Фровик сака, не Фровик, него Додик сака да се одвојува од една страна, имате Косово и Србија која не завршена приказна, и третата приказна сме ние. Така да, кај нас, целта е да се бугаризираме ние, тоа велам, не е бугарска, тоа е бугарски интерес, а не бугарска политика во моментот. Они спроведуваат туги интереси. Да се ние бугаризираме, се создае тука македонски бугари, од друга страна се македонски албанци, разбирате, и тука веќе е една решена ситуација, ама тоа не е завршен процес, разбирате. Кажете ми, сакам да ве запрашам за она најгоро прашање што го тишти секој еден македонец и мене, нормално, а тоа е дали воопшто постои, дали утре ден може да се јават некои идни наши генерации. Според мене ова е една од срамните македонски генерации што се појавиле, што името го сменија, што и ние успеавме, што не им застанавме на патот името да се промени. Сите си седевме дома, како да ни е буквално едно. 100 души излегувавме на площад. Нема, да. Дали постои начин да го вратиме ние нашето македонско име? Дали можеме, имаше македонски политичар кој вереше со една едноставна одлука за ништевност, тоа ќе се промени. Дали е толку лесно? Има ли? Апсолутно е лесно, али треба да има политичка волја. И знаете, пред се да го завршиме ова претходното прашање околу решението со Бугарија и откажувањето на вториот протокол. Кисинџер е најголемиот веројатно дипломат на 20 век. Претходно имаше други, тоа јас мислам дека неспорно е најголемиот дипломат на 20 век. Иако некој го обвинуваат за војни вамо тамо, човекот сепак е величина. И тој има напишано во неговите мемуари. Во 1971 година почнува војната меѓу Пакистан и Индија. Односите, Индија е блиска до Советскиот сојуз, Пакистан е близок до нив. Они имаат договор со кој се обврзани да му помагаат на Пакистан во случај на војна. Не сакаат, пишува Кисинџер, не сакаат да ги рушат односите со Индија и не му помагаат на Пакистан. И вака вели Кисинџер. Во ситуација кога договорните обврски што ги подпишале со Пакистан и интересите на државата се конфронтирани, нема обврски, вика, договорни, само интереси има. Ево го нашите одговор. Ние сме направиле катастрофална, предавничка. Тој што го подпиша договорите и од Нивици, и од за непријателство, и протоколите, тоа се предавници на оваа држава, разбирате. Значи, тие ја предале државата. Ние не мораме нив да ги почитуваме тие договори. А да се разбереме, таа власт беше донесена со единствена. Никола Груевски беше срушен во класичен државен удар организиран од странство. Класичен. Ги донесоа тие, да не речам што, имам тешки изрази, али ќе се воздржам, ги донесоа да ја направат, да ја прекаса државата. И народот, сваќате. И му дозволен на поранешниот премиер, како што спомнавте, не е во ГПЕК сигурно, или ви мислите во ГПЕК? Не, тоа е све организирано. Тоа е све организирано. Така да, тоа е неспорно, разбирате. Неспорно е тоа дека Игел Бергер, кој беше врна политичка личност на Америка долго време и пријател на регион, беше амбасадор во Србија, беше и така натаму, и на Македонија пријател, он има изјавено: никој не може да ве прекрсти без ваша согласност. И тоа е факт. Може некој да каде нема таков светски суд, разбирате, осуда да го промени животот, нема, разбирате. И сега се вратиме на вашето последно прашање. Подсетете ме што беше тоа за... Да, какви се шансите и дали постојат воопшто шанси некоја наша идна генерација името да ни го врати, кога ние го дадовме веќе? Видите. Ние го жртвувавме, ние покажавме дека ништо не ни е свето. Соединените американски држави. И не влеговме во Европска унија, а тама ни да влезевме пак ќе беше преголем залак за да го дадеме името. Не. Да влезевме, кивавме некоја утешна награда, сега нема никаква. Влегувањето во НАТО е де факто за Македонија погрешна политика. Дали беше неизбежно и свели со таква цена. Да немавме таква цена, можеме да влеземе, али сега со овие милиарда евра годишно што ќе треба да ги плаќаме за одбрана,
мислам дека покажува дека е катастрофална грешка. Али да се вратиме на ова. На името. Значи, да, на името. Значи, Соединените американски држави, најголемата светска демократија, помногу што импресивна и така натака, велам, јас се критикувам нината надворешна политика, меѓутоа Соединените американски држави се врв на светот. Во музиката доминираат, во филмот доминираат, во технологијата доминираат, во све доминираат. Тоа е едно општество кое навистина е супер пример. Сега ме збунивте малку. Не, во надворешна политика катастрофа, до катастрофа. Поготово однос на Македонија е катастрофа. Соединените американски држави, го потпиша договорот за климатските промени во Париз, на ниво на председател. Се повлекува од договорот. Го потпиша договорот за нуклеарната енергија на Иран. Се повлекува од договорот. Ама тоа се Соединените американски Ама држави. чекајте сега, тоа се политичари. Ако нашите политичари се да извините мочковци, извините на израз, тогаш нормално, а тие се херои, тогаш ќе не газат, разбирате. Имаме ли ние херои за да го вратите? Тоа е друго прашање. Значи, Во имаше моментов. уште третара тако, подпиша американците економски договор транспацифичко партнерство со 12 земји, разбирате, ТПП. Се повлекува. Значи, договорите и де гол има кажано, меѓународните договори се како младите моми и розите. Траат доека траат. После тоа, нели така, момите остаруваат, розите овенуваат, значи и договорите не е ништо трајно, разбирате. И ова што го кажам за Кисинџер. Ние мораме да да се повлечеме прво од договорот од вториот протокол. После тоа ќе одиме понатака. Се има решение. Знаете ли вие дека Албанија имаше подпишано договор за границата со Грција. Берише го подпиша. После 10 години Уставниот суд на Албанија го поништи тој договор. И уште нема решено тој проблем. Доволно е едната страна во нашиот случај да го поништи договорот. Ама се повлекува, разбирате. Нашата страна само. Со нота, со една нота. Македонската страна може да ја прати на Грција. Ве известуваме дека македонската собрание, влада, министерство, разбирате, тоа се види кој начин и како. Заклучи дека договорот од нивици е штетен за долгорочните интереси на македонскиот народ, е спротивен на уставот, ти подпишуваш договор за промена на нашето име со некоја друга држава. Треба си блесав, треба си идиот. Тоа го кршиш уставот на еден класичен начин, разбирате. Дека тоа представува кршење нашиот устав, дека вамо тамо и Македонија ве известува дека од денеска се повлекува тој договор. И завршна приказна. пратиш